Председателот на македонската влада Димитар Ковачевски деновиве беше доматин на планот за раст, на лидерскиот состанок посветен на планот за раст за Западен Балкан, усвоен од Европската комисија. Деновиве, односно од неделата во Скопје, покрај премиерот дојдоа високи гости. Ова е една, ова е рекоа последна вака висока посета на меѓународни гости, меѓународна лидерска средба или состанок на актуелниот премиер, кој што се очекува деновиве да си поднесе оставка во пресред на техничката влада и изборите. За тоа како протече лидерскиот состанок на планот за раст за Западен Балкан, разговараме со мојот колега Дејан Србиновски. Дејан, што може да позборуваме за тоа кои беа пораките кои што ги испратија регионалните лидери, како и представникот, односно генералниот директор за соседство и преговори за проширување во Европската Унија, заменикот генерален директор за Западен Балкан во Европската служба за надворешни работи и, се разбира, без американско присуство, не можеше да помине овој состанок, се разбира, тука беше и помошникот државен секретар за европски и азиски прашања на Соединетите Американски држави Джеймс О'Брајан. Така, најпрво добро утро Марина и од мене. Малку е поинаку кога сум од оваа страна на масата и кога ќе зборам она што се моите размислувања и кои се главните пораки кои што беа упатени од самитот. Како што сама претходно најави, Македонија стана за релативно краток временски период дипломатска дестинација за меѓународни политичари од регионот и од светот. Тука секогаш се гостите од САД, од Европската Унија. Како што реков пред малку, на крајот од минатата година бевме домаќини на самитот на ОПСЕ, на почетокот ова самитот на лидери од Западен Балкан. Имав чест и задоволство да учествувам и ние како професионален медиум Слободен Печат да го покрива и настан, кој што, како што покаж, посочити трае веќе неколку дена. Главната слика и главните пораки ги слушнавме вчера, меѓутоа и предмалку колегата Љубиша со неговиот гостин ги објасни економските аспекти на самитот. Оде се надевам јас со моето присуство ќе се обидам да пикантериите токму така политичките пораки кои што беа упатени. На самиот почеток морам да кажам и да истакнам еден факт, една неспорен случка, тека иако овој самит на лидерите од регионот беше организиран предходно најавен, сепак имаше некои недостатоци кои што да ги слушнеме, кои што нас како новинарска фела и како професионалци ни смета во обавувањето на нашите задачи. Можеби граѓаните прочитаа, можеби не, меѓутоа имаше еден малку недоразбирање во однос на протоколот. Верувам дека генерално тоа стално има некој постојано така, има некој проблем со протоколот. Верувам дека тоа не беше некаков пропуст од страна на организаторот на владата, но претпоставам тоа беше некој адхот решение во однос на покривањето на онаа заедничка пресконференција, каде што треба сите лидери од регионот да имаме соочување со новинарите, односно да се поставуваат прашања кои што не интересира, кои што и предходно на вакви самити кои што беа и во Охрид, меѓутоа. Значи, странските и домашните новинари секогаш имаат плюс прашања што се што сакаат од регионалните лидери да. Имаше коментарите во јавноста, односно пред присутните беа дека како може да се говори за обединување и за здружување на Западен Балкан, да имаме одвоени пресконференции. Тие нејасноти во текот на вчерашниот ден излегоа на виделина, односно медиумите беа некако растрчани по оние ходници да се информираат во однос што е следно, што е следно, од кога изјава треба да се земе и како ќе следат пресконференциите.
Иако сите предпочитавме дека тоа ќе биде, како што пред малку реков, заедничка пресконференција, се испостави дека секој од председателите, од лидерите, ќе одговара на прашање пред својата публика, односно пред тамошните медиуми кои што беа, морам да истакнам во голем број, што е за пофалба, што говори дека, ето и покревана дипломатска дестинација која што стануваме периодот, стануваме и медиумска интересна земја за покривање. Така, уште еднаш да се вратам на атмосферата. Каква беше во салата, нели, на овој лидерски состанок? На иста маса повторно седна, да речеме, српскиот председател Александар Вучич и косовскиот премиер Албин Курти, од кој што се очекува и европската и американската јавност очекува решение некакво или спогодба помеѓу... Така. Сликата онаа која што успеавме да ја воочиме сите, меѓу кои и јас, е дека она здружена агенда очигледно и функционира, колку и тоа да се опира, односно да се да не се испостави со заедничката пресконференција. Во изјавите на самиот почеток од самитот, во изјавите на сите лидери, независно дали е тоа српскиот Вучич, премиерот на Косово, Курти или Еди Рама, во своите говори почетни кажаат дека политиката, историјата и недоразбирањата ги оставаме настрана, ќе се посветиме на економијата, што досега, иако ги покривам вакви самети, беше и за исклучок и беше едно ново руво за отпочнување на еден ваков самит. Во изјавите на лидерите, меѓу кои на нашиот премиер Димитар Ковачевски, беше посочено дека Европската Унија и САД стојат за ваков проект, за ваква иницијатива, која што, меѓу другото, е зародиш од балканскиот, од берлинскиот процес и кој што говорат токму овие средби, токму овие собери, дека има реална и опиплива и финансиска поддршка од Европската Унија, меѓутоа и поддршка морална, ако можеме така да кажеме, од САД нашите западни партнери. Една од забелешките на колегите беше што еве на завршната пресконференција на лидерскиот состанок се појави или главен збор имаше токму помошникот државен секретар на САД Джеймс О'Брајан, а станува збор за европски формат, значи за лидерски состанок посветен на планот за раст за Западен Балкан на усвоен од Европската комисија. А главниот збор, нели, О'Брајан го имаш? Да бидеме реални. Секогаш кога станува збор вакви некои собери од овој тип или од овој карактер, секогаш има американска подршка, односно американски представник, независно дали е тоа амбасадор, дали е тоа некој регионален пратеник или како во овој случај американски помошник на државен секретар за Европа и Евроазија Джеймс О'Брајан. Станува збор за дипломатско искуство, кој што во самиот говор негов кажат дека тој за прв пат ја посетил Македонија уште во 96-та година, каде низ целите овие низа години прогрези на земјава успел да воучи со неговото доаѓање дека сепак и регионот и Македонија напреднува. Меѓутоа, она непишано правило беше посочено во неговиот говор, а тоа дека недостасуваат реформите, недостасуваа правната држава и недостасуваат посветеноста на политичките чинители овдека во земјава да се направи еден чекор понапред и да се продолжи со нај наш евроинтегративен пат. Една од пораките на овој лидерски состанок беше дека земјите од регионот треба да ги надминат непријателствата или недоразбирањата, меѓутоа што се случува или што би се случило кога реално балканските земји еве соработуваат, се договараат, не е проблем Западен отворен Балкан е една од успешните иницијативи. Меѓутоа што правиме, еве Албанија има сериозен проблем со Грција, кој што исто така би го блокирал европскиот интегративен процес на Албанија, нели нашиот со Бугарија, со невнесувањето на бугарското малцинство во Уставот, останува отворено. Има ли чаре за овие спорови што ги имаме со земјите од Европската така, унија? Марина,
релативно долго работиме во оваа професија и кога станува збор за вакви дипломати со искуство, очигледно е дека не даваат изјави кои што се конкретни, кои што можат да отворат или да затворат некоје прашање кои што ги мачи народите на Западен Балкан. Од оние пораки што успеавме да ги добиеме во македонската јавност и да поставиме прашање, очигледно е дека главна пречка меѓу отворените спорови се домашните реформи. Сите оние прашања кои што беа посочени директно прашање и европскиот представник, генералниот директор за соседство и преговори Герт Јан Копман, меѓутоа и американскиот дипломат, одговорите беа дадени очекувано во нивен стел. А тоа се дека земјите пред се треба да се навратат кон решавање на домашните проблеми, на решавање на економиите и на подобрувањето на животниот стандард на граѓаните, а политичките отворени прашања ќе се решат токму преку економијата. Колку и да звучеше ова иновативно, ајде можеме така саркастично да го прокоментираме, реални тоа е може би единствениот пат сега кој што можеме да го врвиме. Во однос на недостатоците кои што беа посочени од овие дипломати, беа корупцијата, беа правната држава, црната листа меѓу кои на САД, беа едните од темите кои што верувам се зборувале и на оние пред официјални делови и за време на доаѓањето на гостите овдека во Скопје. Постојано не потенцираат. Значи, еден, еве, да сумирам дека всушност на овој лидерски состанок се потенцира таа регионална соработка меѓу земјите, меѓутоа клучни се реформите кои што секоја земја треба да ги спроведе за да може, нели, да биде поблиску до Европската или да биде на чекор до Европската Унија. Останува сепак на секоја земја од овие поединачно, освен што ќе соработуваат, нели, да го спроведат она што од нив се очекува пред се, тука мислам на Македонија, така, на Албанија. Марина, и во контекст на, и на твоето прашање и на она што е актуелно, овој процес, како што посочи и високиот американски дипломат О'Брајан, кажува, посочи дека при пристапот преку Open Balkan или преку ова здружување ќе нема никој право на вето од земјите аспиранти да се блокираат на нивните патишта кон полноправно членство во Унијата. Ова говори дека во оној процес на реформирање на Унијата кој што сите го знаеме, за кој што и ние не по наша вина сме блокирани, очигледно ќе биде мала врата за наш пристап во Европската Унија. Што говори ова? Говори овде дека сите оние недоразбирања балкански кои што ги имаме овде со соседите, независно дали тоа станува Србија, Косово, Македонија, Бугарија или Албанија, Грција, со овакви некои соработки од билатерални спогодби или пак во поширок карактер, ќе ги отворат нашите патишта за Европската Унија. Синхронизирањето на заедништвото на Западен Балкан ќе биде само наша подготовка за полноправно членство. Кога се однесува за домашните политички збиднувања, за оние работи кои што ние мораме или пак требаме да ги обавиме, дипломатите укажат дека тоа е наша задача. Една од пораките беше дека граѓаните на Македонија, овде го говорам и го парафразирам дипломатскиот американскиот дипломат О'Брајан, дека граѓаните треба да дадат доверба на онаа политичка партија која што ќе даде вистински доказ или факт дека е за Европска Унија и наша интеграција, а не да веруваат на оние политички партии кои што велат дека имаат план, меѓутоа не го објавуваат јавно. Така, нели, тој фамозен non-paper што О'Брајан ги посочи, се должни опозицијата, еве, ако има некаков план, е должна тоа да го презентира пред граѓаните, еве, во пресред на изборите, да се знае едноставно кои се нивните чекори што ќе бидат превземени за напредок на оваа земја. Дејан,
Јас ти благодарам за гостувањето во секогаш Слободен печат во ова студио. Јас само да кажам, да напоменам дека вчера беа во рамки на лидерскиот состанок беа подпишани протоколи за слободен пристап до пазарот на труд во земјите од Отворен Балкан, со кои граѓаните на Македонија, Србија и Албанија ќе добијат слободен пристап до пазарот на труд во овие три земји. Станува збор за протоколот за меѓусебно поврзување на шемите за електронска идентификација на граѓаните на Западен Балкан, за протоколот за спроведување на условите за слободен пристап до пазарот на труд на Западен Балкан. Почитувани, останете со содржината на емисијата Слободен печат.